Заробена во сопствената куќа, Славица Крстевска заедно со нејзиниот сопруг Донче до сопствениот дом одат, како што велат, по козји патеки. Пред една година се доселиле во куќата во Штип во која живеат и денеска, но нивниот сосед им го заградил влезот преку кој треба да влегуваат дома. Не можат пеш ниту со автомобил да дојдат до својот дом. Со мака, велат, одат до продавница или на лекар, оти немаат ниту влез, ниту излез. Метра е државно, оно е моето лево, натака, десно. Натака, не знам, има ли институција нешто да реши, дали да прават пат, нели да прават пат, мене не ме интересира, да ми направат улаз и излаз. Кој оддека не е? Појдеме со жената, ќе се утепаше доле. Нагоре не може да излеземе. 2 метра требало да биде патека. А рестото мое. Оваа патека дали постое за мене, дали за тебе, немам појма. А дали државата, мислам, дали собранието ќе ми направи на мене пат, улаз и излаз, мене не ме интересира, нека дојде, нека бута, нека прае, ја да улевам и да излевам. Комшијата блокира, било негово. Негово, негово, нека е негово, ама нека има и за мене. Оно оде пазарува, ја оно не дува. Те од тука ај ќе одаме заедно, ја ќе паднам. Јас сум во инвалид, и удар им, ударено. Шеќер им. Нозите ми се, јас сум фаната со нозите. Не можам да одам. Тргна ме, некња, ќе се утепаше. Викам, од сега оди, пазарувај, оди, онедувај ти. Јас сум заробена у своја куќа. Соседот пак вели, согласно документи кои ги има, местото кое е заградено е негово. Дециден дека овде е предвидена пешачка патека и детско игралиште, што во реалноста не постои. Затоа Крстевски немаат како да стигнат до сопствениот дом. Значи, ова е пешачки премин кој што е предвиден, крајната дестинација му е, согласно урбанистичкиот план, еве ја скицата да се виде дека тука има детско игралиште. Во реалноста нема никакво детско игралиште, има узурпирано земјиште во приватен посед на новиот сосед. Има и судска пресуда. Купуваме куќата. Почињаме го куќата. Дојдоме до првиот спрат. И сега нејќе он со еден улаз, комшијата. И оди му белез, еве го, тоа белез е. Оди му белез да тражиме куќа со булза, тоа не дава со булза, само со еден. Со булза и со две улички. Еве ми ја двете улици, двата улаза, еве му ги, и уличката ја има. Мое. Добро. 9 квадрата мои, 9, а од таму до тука 9. Чисто мои. Двајцата соседи бараат да се реши проблемот од страна на локалната самоуправа. Комуналниот инспектор при Општина Штип вели дека се запознаени со проблемот и дека се работи на негово расчистување.